Протест на социјалците во Кочани. Државата им го укинала социјалното за 360 денари приход од пластични шишиња, тврдат оние кои денес се собраа на протестите. Имаме сознание дека 200 фамилии од Ромите укинати од социјалната парична помош поради што се продавале шишиња. Оваа сега новата директорка што имаме во социјалното не обавести дека поради 360 динара, еве ги доказите, може да ги снимате, дека народот ги одбиват, по една година немат право на социјална парична помош. Станува збор за семејства со околу шест до седум членови, кои тврдат дека се жртва на системот и неправедно оставени без леб. За 350 динара што имаме, еве, уверението што имаме извадено 350 динара и одма ќе ни сечат социјалното. Шишиња што сме собрале од депонијата за едно парче леб да ја храниме нашата фамилија, децата да не ни трпат гладни. Еве, излезеа тој приход, имаме го на сметката. 350 динара што ми пуштија на сметката пари и сакаат да ми сечат социјалното. Не знам дека сечено ми е социјалното. На новата директорка на центарот, тие и даваат рок од два дена повторно да ги врати во системот. Во спротивно, тврдат дека ќе постават шатори пред вратата. Најкасно до среда, до среда сите фамилиарно исто. И јас со нив ќе бидам присутен како претставник на Ромите. И јас со нив присутен додека не им ги решават овие проблеми на Ромите, значи Ромите нема да се тргнат од тука. Тоа да го знаат сите институции. Протестот на социјалците доаѓа само една недела откако министерката Ременски именуваше нови директори од редовите на СДСМ. Сепак, оние кои протестираа тврдат дека нивните протести не се политички, туку социјални и негираат каква и да е партиска поврзаност. Да плаќат струја. Значи, а